Оваа емисија не очекува едно вистинско освежување. Ви ја представуваме првата дама која ќе заземе место во жирито и ќе внесе нова енергија, перспектива и остар кулинарски критериум. А заедно со неа во кујната го имаме и Андреј. Млад готвач подготвен да се соочи со предизвикот и да го покаже својот талент. Останете со нас. Јас сум Живка Јанакиева од село Зрновци. Андреј ми е внук. Јас сум Снежана Кочева од општина Зрновци и на Андреј сум баба од сестра. Јас сум Лора Георгиева од Зрновци. Што ти, Андреј? Батко. Јас сум Андреј Ангелов и доаѓам од општина Зрновци, од една од најубавите општини во Македонија и сум вработен во еден локален ресторант во општина Зрновци. Најголема инспирација ми мојата да ги видам насмевката на многу сиромашни, едноставно да бидам исполнет со народ. Супер е за мене, што ќе му кажам, ми изврше. Онај пат и дрва ми качи на тарасата. Тоа е што си намисле, си исполне и е многу трудолюбив. Андре како личност е добар. Од самата помала возраст, кога прв пат се сретнав со мојата покојна баба, готвехме нешто, например, зелнико со прас, првото јадење што почнеме заедно да го правиме. И од тогаш се запишав на средното гостителско училиште во Штип и после, заради финансиска екзистенција, бев приморан да се спојам со кујната и така едноставно се настана една голема љубов меѓу мене и кујната. И од тогаш до ден денеска сум цело време со кујна. За 1 јануар крсто го фана и го даде донација у Штип на една фамилија. Андреј кога готви дома сме пробале, многу е укусно и така да продолжи. Па првиот рецепт, тоа мора да се пофалам лично моје тесто за класик пица и пастрамелија и мојата пастрамелија е една од топ пастрамели во регионот, не дека се фалам од сум полош штипијанец, туку дека едноставно сум ја изготвил сам и има добар квалитет. Па со ова што сака да готви, таа струка му лежи на срце и сака да просперира. Супер, мило ни беше и сакаме да победи. Тоа мора да го спомнам, тоа е мој другар Столе Божинов, кој моментално е на работа во Хрватска и е шеф на еден ресторант. Лично мора да го поздравам преку емисијата, затоа што ми ја дава најголемата поддршка во секој момент. Па како изгледа? Како секоја домакинка и Андреј така готви. Некојаш може и да утне работата, ама па се снајде, се направи. Мора да напоменам дека Зрновци е карактеристично по празот, оти се бави со производство на прас, така да зелникот со прас и прас и месо јадењето е карактеристично за овој регион. Да, мислам дека ќе има шанси. Се што ќе направи ќе е супер и Белки ќе има победа. Малку ми е чудно што се пријавив, но туку ми беше поентата да го сретнам шеф Марко живо. И желбата да се докажам самия себе си. О, пастрамалија. Тоа ми е највкусно јадење кога го правя. Со тоа што може имам малку повеќе работно искуство во кујна, затоа што кандидати до 19 години гледам дека имат, оти го гледам нон-стоп шоуто, гледам дека имат година до 2 искуство, а ја имам веќе 4-5. Најсмешно. Па еднаш му се истори брашно од ванглата да замесе пастрамалијата, историја на земјата, на подо и тоа е најсмешно. Мојот потпис и јадење, пастрамелија со прас и месо. И јас му дадох поддршка да се пријаве, па може би и ќе добие некоја награда, да се надаме. Па мора да напоменам, еднаш во една ситуација гужва, беше ден викенд и има ми се запалено скарата, плинска скара ми се има запалено со среќа, со Божја сила ми помогна да го спречам. Андреј како личност е добра. Залага се у кулинарството, гастрото и нема што да кажем за него. Се најдобро. Најчесто гледам типично јадење, например, у Штип, ако сум најверојатно пастрамали, у Скопје милиник сам на симе, туку не може да го најам и се зависи од регионот дека ќе се погоди. У Берово нешто со овче сирење и беровски кумпир. Па најчудната комбинација, нема многу чудни комбинации, може да издвојам кебапчиње со мет. Најголем предизвик
да имам испунети насмевки кај гостите, значи да го погодам јадењето што го сакат гостите, вкусот на гостина. Здраво, добар ден гледачи. Уште една убава емисија од авантурите на Марк. По потрага на млади таленти. Најдовме еден млад талент овде во Зрновци. Зрновци, мало село во ова нашата голема Македонија. Навистина, немав уште прилика да дојдам овде. Среќа што Андреј ме повика да дојдам, да го видам, да видам што ќе ми готви, што ќе ми сготви тоа освен денес, за да биде примен во емисијата. Знаете правилата од емисијата, прво одиме кај учесникот ни готви едно јадење, со тоа јадење малку гледаме какви можности има, што му се, како да кажам, неговите специјалитети, све тоа се представува и се знае, треба да дојди после во емисијата и да ми готви за 20 минути едно јадење со една кутија каде има намирници што не ги знае. Андреј, те морам, донеси ми го јадењето што... Повелете, шеф Марк, се надевам дека ќе ви се допадне. Па и јас се надевам. Океј, супер. Може да ми представиш што ми готвеше денес? Ќе почнеме прво од главниот дел, тоа е ципура или позната орада. Орада, добро. Има две различни имиња што истата ложеница. Грилана, тука имаме исто намачкано сос од магданос или познато како улје од магданос. Со него ја имам премачкано, тоа е лук, магданос и маслиново улје. Добро. Од страната за гарнир ќе почнеме прво од Со што? зеленчуко. Зеленчукот, добро, имаме морков. Тука имаме морков, пиперка црвена, зелена и бамбура. Имаме малку кроми, тиквичка, модер домат, сето тоа продействувано со алкохол. И тука исто имаме така плюс уште еден мал гарнир, тоа ни е зелена салата од рокула, марула, затоа што рокулата е многу тврда, зачинена со сок од лимон, крем балзамико и маслиново улје. Браво, ти ми направи комплетно резюме, да кажеме, од што го имам во тањерот. Подобро објаснување од тоа нема. Браво. И за тоа искористив малку декорација. Декорацијата беше направена малку како кошничка. Тука имам земано лимон, секојаш сам обожавател на зелената структура, затоа користев малку и магданос. Тука исто имаме кроми исецкано на ситно како украсна декорација, мала кошничка. Епа, имаме све. Имаме лепче, имаме све за... Да. Ајде да почнеме да пробаме оти ова риба. Мислам оти не чека, Се надевам за да се јаде. дека ќе ми се допадне. Ќе ви се допадне. Добро, ајде ќе пробаме. Јас сум обожавател на кожата. Кожата ја јадам. Ја секојаш од риба, кога кожата е убаво попечена, може да се јади без проблем и ќе пробаме сега со кожа. Оти кожата плюс гледам го има примено сосот што го направи. Да. Улјето од Макдоналдс. Таман печено како треба. Ми се допаѓа, не препечено. Оти секојаш е проблем, не да кажам само во Македонија, ама и секаде, риба не се пече долго време. Рибата треба да остане сочна внатре. Да. Гледав оти ти го Ја попечеш. мислам дека искрено кај малку Таман. мене малку препечен. Скоро се минимално. Океј. Не, поминувам, може да биде и посува тоа. Ова е, ја уште еден втор залак земам. Таман. Сосот што го направи, му доаѓа од сем како маринада. Оти нема сос околу, све го прими во рибата. Оригинал? Зошто да не? Лукот? Малку Се повеќе. осеќа, ме сакам. Јас сакам. Обожавател сум на лук. Така. Или на нешто ми лук. Само проблем лук се јади двајца, не се јади сам. Ама тоа е тоа. Зеленчукот е таман. И он не преварен, уште малку крскаво. Така треба да се сервира. Извините, секогаш е проблем на вистина, не се збори уста полна, ама овде сме на дегустација и мора да зборам ако имам нешто во устата. Ете тоа е. Оризот, имав прилика да го пробам, ќе го пробам уште еднаш. Браво, таман, се двои.
вкусен е и се. Сега тестото ќе видиме на што личи. Малку тешко е да се сечи, ама тоа е... Аха, добро. Океј, го имам исечено. Целото парче. Океј, комбинацијата оди, све оди заедно. Само што една ракија. Ракија, јас сум повеќе за вино. Со риба, риба е малку понежно. Ракијата, се научив на вистина откога сум во Македонија, да пијам ракија, ја обожавам ракијата. Ама ракијата оди повеќе со скара, оди повеќе со нешто појако на вкус. Дали има вино во регионот овде во Зрновци? Да, имаме неколку винарии, мора да пофраме една винарија што одлично и она малку ми беше покровител за оваа емисија, тоа е винаријата Друм. Има доста квалитетно вино, тука имаме две Ќе мора, кога ќе дојдеш, извини што те при, ќе мора кога ќе дојдеш во Скопје да готвиш, да ми донесиш едно вино од овде. Ова везно. Па мора да се проба тоа. Ова везно. Мислам ти со ова, со на чаша вино, ќе биде врв. Јас имам сега пробано од све, салатата и све. Браво. Имам еден збор, браво. Едноставно, ама со многу љубов. Има работа. Позади овој јадење, риба, зеленчук, ориз, салата, има повеќе степени. Тоа не е направено за 20 минути. Искрено, јас секој што ми искрено и реален мора да кажам. Не, ова 20 минути никогаш. Нема Ова е за логика. сат време минимум. Нема само рибата им треба 18 до 20 минути вече. Не, баш саат, ама тука повеќе од 30 минути. Знаеш, оти предизвикот кој ќе ми дојдеш е за 20 минути да ми направиш едно јадење за двајца на две тањери за 20 минути. Искрено, моментално не размислувам многу на предизвикот, сакам да докажам на терен. Спремен си? Да. Дојде ми. Мило ми Те ќе поканувам. Да, ме јас те поканувам прво во кујната да ми дојдеш, да ми готвиш за 20 минути. Мило ми ќе бидам ваш гостин во ќе се представам со еден мој харизма, со мојата уметност што ја имам научено од многу бројни професори и мои блиски пријатели. Се гледаме во мојата кујна. Здраво, јас сум Ивана Неделковска, доаѓам од Тетово, веќе 4 години сум професор во Средното стручно училиште Моша Пијада, како професор по готварство и декорации во готварство. Инаку со угостителство се занимавам од мали нозе. Нели се знае во нашата земја, во нашата држава, сите ги пратиме чекорите, почесто ги пратиме чекорите на родителите, па така и јас потекнувам од угостителско семејство и до ден денес нели се занимавам со таа струка. Здраво, добар ден гледачи. Каде сме? Сме во мојата кујна, моето царство. Навистина се повторувам, ама обавезно мора да се повторувам. Овој место за мене е најубавото место од целата куќа. За вие што сте љубители за готвење, мислам и за вас е исто. Денеска имаме малку различна емисија. Бевне во Зрновци. Ете така. Во Зрновци се видовме со Андреј, со бабата, со тетката, со братучетката. Многу убаво си поминавме таму. Навистина беше нешто малку оригинал. Очекував да имам пастрамка, а имав орада. Орада од Зрновци. Не. Да се шалиме малку. Навистина сакаше да ме изненади Андреј, да ми направи нешто малку поразлично од што го има во регионот. Супер беше, навистина ми направи тоа приубаво, сочно беше и све, ама му требаше малку повеќе од 20 минути за да ми го направи. Многу задоволен од резултатот што го направи и затоа местото си го обезбеди да дојди сега по мојата кујна. Пред се имаме нова судја денес. Мора да се
се представи пред тоа, ама мора сега јас да повикам и да дојди, да биде со мене, да ме, како да кажам, да ми помага, да дајме убави оценки денес за нашиот учесник. Да викаме Ивана, професорка Ивана, здраво, добар ден. Добар ден. Мило ми е. И на мене исто, што гостувам во вашата емисија. Фала ви многу. Секогаш го кажам на вистина во кујна, жена во кујна, проблем, не проблем, алфа. 99% од луѓето што работат во кујна се мажи, мачо. Некој има жена, не више исто. Ама има жени што знаат како да држат кујна, знаат да водат персонал и све тоа. Така. Среќен сум и господјата е професорка. Многу ќе биде за мене важно, тике оценката ќе биде точна, како треба, како професорка. И ја може ќе научам денеска нешто. Зашто да не? Да видиме. Јас пак кажам, од секој ден што готвиме се тоа, секогаш учиме нешто ново. И мислам од вас ќе научам може нешто ново денес. Ама сигурно Андреј, ајде, Андреј дојди овде и он ќе научи нешто ново од нас. Здраво, Марк. Мило ми е што бидам ваш гостин во вашето студио. И не, мило ми е што си. Здраво, професорке. Мило ми е што бидете мојата судика. Андреј, ги знаеш правилата од емисијата? Имаш овде кутија. Ете така, внатре во кутијата има неколку намирници што ќе треба да ги готвиш ти за 20 минути. Па ќе кажам, кај тебе беше лесно. Си беше на твој терен. Овде си на нашиот терен. Да, времето, камерите. Времето, камерите не се тука. Ние сме заедно, сме дома, овде, во домашен амбиент. Луѓето што не гледат, им е задоволство да не гледат. Ти си овде, да се концентрираш на твојата работа и ќе ми готвиш за 20 минути оброк за двајца со намирниците што се тука. Може? Да, може. Мислам дека ќе ви се допадне тоа што ќе. Се зависи од изненадувањето. Повели, отвори ја кутијата и гледајме, гледаме заедно што има во кутијата. Значи, ќе почнеме прво од зеленчуко. Тука го имаме благиот компир, што е лично изненадување за мене. Тука, што немаш готвено до сега? Мислам дека имам се сретнано со него еднаш до два пати. Добро. Тука имаме модар, домаќ што често пати се сретнуваме меѓу кујната и моркови. Моркови? Ми имаш готвено моркови. Да. Само ти си знаеш како да ги готвиш. Да. Тиквичка. Тиквичка? Од нашиот крај карактеристично, црвен кромичот. Да. Секоја минута ми е приракал во кујна. Пудер. Еден од моите омилени зачини и сега за местото мора да отворам. Имаш мелено месо. Мелено месо од нашите пријатели Андреја, месар Андреја. Они секогаш ни дават убаво месо. Денеска имаш микс од свинско и телешко месо мешано. Мислам ти не е зачинето, тоа ти треба да знаеш, да видиш што ќе му ставаш внатре, дали ќе го зачиниш, дали ќе го правиш. Твоето избор е тоа, ништо не е тоа. Пред се, чекај, ќе те облечиме. Готвач без престрика и готвач без капа, не оди. Повели убава престрика од нашата емисија, од нашите партнери, се знаат. Имаме Сарајева ресторант, имаме Президент, Унибанка, Алпско, Кристал, Нептун, Беко, Фармер Бој, што ни дава убав зеленчук и Андреја. Без нив не правиме таква убава емисија. И со нив ќе правиме чудесни. Ете така. Полека размислуваш што ќе готвиш и убава капа исто. Повели. Да се научиш што ти понатаму во кујна мора да се носи капа. Ти прашав ракавици сакаш да носиш? Јас не сум љубител за тоа. Пак ќе кажам, не готвиме за... Треба за работа, ти сепак имам мелено место и малку... Може шоарница, може да го работиш шораците, да си ги миеш раците. Не готвиме за јавноста, готвиме за нас, за домашна употреба, да не ги претеруваме правилата. Може така, како сакаш, ти одлучуваш. Сега само малку ќе... Размисли малку? Епа, убави намерици, мислам, Така. Лесни? Мислам, да. 20 минути. За мен са ми... Само ова ми е малку чудно, ти 2-3 пати го имам сретнал. Ова е стадо компир. Стадо компир, знаеш што ти е компир што е малку сладко.
Многу лесен за готвење, многу побрзо се готви од еден обичен компир. Обичен компир му треба 20-25 минути да се вари. Ова сладо компир 10 до 15 минути. Можеш многу побрзо да го правиш. Јас. Можеш да го правиш во ефрајерот, имаш ефрајер на располагање. Може во тава, може се вари. Милион комбинации има. Може и во печка. Сите, како да кажам, целата опрема што е околу тебе, ти на располагање. Па да. Океј? Размисли сега месото како го правиш, зеленчукот, да не забораваш што ти имаш путер. Да. Ти ми збориш што ти обожаваш да работиш со свинска мас. Во француската кујна правилата се крем фреш и путер. Јас сакам малку да ги употребам, малку повеќе да ги употребувам во мојата кујна. Ете тоа е. И уште знаеш што ти имаш во фрижидерот. Само тоа може да погледнам што баш. Може, слободно гледаеш и со имаш на располагање. Имаш крем, имаш јогурт, имаш пуно ствари, имаш уште путер, имаш сирење, имаш јогурт. Ама мислам ти важно е да ги употребиш овие намирници што ти се на располагање и од тоа да направиш нешто убаво. Да. Што ти прави? После ти го кажам. Размислите, да. А ќе го кажеме сега ќе му дадеме идеја. Така, ете точно. Кога ќе бидеш спремен, ќе ми кажеш. Имаме овде тајмер. Кога ќе стиснам на копчето, ќе ти остануваат уште 15 секунди. После 15 секунди, 20 минути ќе течат. Па да. Кога си спремен, кажи, почнуваме. Спремен си. Спремен си? Сигурен? Да. Ајде. 15 секунди имаш уште, тоа е полека. Спремај се. Имаш 15 секунди бонус. Вала. Тешко. Навистина, а? Колку години имаш, Андреј? 19. 19 години. Па да. Ете. 20 минути започна. Предизвикот е во тек. Сега си 4-та година матурант. Воредно заврших. Потеќе наставна опција. Збори си на рад. Само едно нешто, пази со ножот. Знам. Многу ме прави мене. Нож кој е така наместен, опасно. Мора да многу да се внимава на хигиената и на обезбедувањето. Како се вика обезбедност? Безбедноста. На безбедност. Безбедноста, да. Знаете ти мој... Учениците во прва година имаат, гостителите имаат 1 час предавање за безбедност. Мора. Да. Мислам ти тоа е најважно, што треба да се учи од почетокот. Оти сите мислат оти нож, ја игра и све тоа. Не, нож може да биде добар, како да кажам, добра алатка. Алатка, да, за работење, ама може да биде и опасна алатка. Треба да се знае како се држи, да се знае како се движиш со нож, има пуно ствари што треба да се пази. Нож треба да сечи, оти нож ако не сечи, уште поопасен е. Така. Оти ножот е продолжение од раката. Тоа ти помага да работиш. Ако не сечи, тешко работиш. Чески ми изгледаш. Може се повторувам, ама мора тоа да влегува во мозокот на сите млади и во еднината што сака да дојде и све тоа да пазат. Дали ти треба нешто едно јајце или нешто така? Ти може, се знае кога се прави смеса. Да. Ама дали имаме јајца? Па не. Мисле кога имавме јајца, а немаме јајца. Не е страшно, секако ќе биде кјуфтиње ќе правам него. Добро, окей. Ако може, чекај, може суф е малку... Да. Знаеш што се прави тоа? Мислам ти сега е подобар. Ток. Сам бибер сите. Бибер, тука ќе го мелеш, да. Отвараш капакот и го мелеш. Мешај. Така. Сол, имаш ситен сол, покрупен и крупен сол. Имаш опција. Имаш и еленка, ако сакаш да даваш малку повеќе вкусови, повеќе зачини. Знаеш што е еленка? Еленка е бујон од свем, што е исушен. Што ти треба? Кажи. Да, што може да искористам. Збориот ти времето поминува, 17 минути ти останува, Ова е сол со чили. Видов. Океј. Многу смирен. Да. Мислев ти ке, бе на рад. Ама да бидеш премногу на рад, тоа не е добро. Океј.
сол, Брашно малку. брашно. Океј, тоа имаш овде на располагање. Овди. Само за да видам дали ќе сакам. Ако сакаш имаш Презла нешто. презла имам. Уште малку овде презла, да. Ете, таман. Мели. Имаш малку презла тука. Ова е маслиново масло? Знам. Океј. Чисто така си... Океј. Добро ќе ми доеш кишкавал. Али Кашкавал немаме за жал, не. Нешто за замена на тоа, ни тоа. Сакаш да направиш традиционална шарска, да кажеме нешто така Нешто на тој, такво, на тој али- начин. Сега ќе правиш гиновска плескавица, така се прави, Джиновска. джиновска плескавица, ете така нешто. Да се знамо, ти се кажува за огромна плескавица, да, останува уште 16 минути. Пази, оти времето гази. знам. Ете така. Што кажувам секогаш? Масата чиста, да ти биде лесно Да. за работење. Може би Што ти треба? тавето. Земи си овде тава. Имаш една, две, како сакаш таве. Ова ќе ми заврши. Ова е тава што треба да биде многу топла, ова е полесна за работење, да. Океј. Да не заборавиш што ти имаш и зеленчук уште. Да. Океј. Тоа е. Втората саках. Да оставиме максимално да се стопли и после ќе намалиш. Ова. Таа исто, Да. Таа. како правиме? Ова е горе Добро. и таа доле сакаш? Да. И го оставиме максимално, исто да се стопли. Вуаля, повели. Зејтин кристал, обавезно. За готвење за мене е број 1, бепата. Што ти е идејата? Значи, од ова ќе издвоиме како две плескавици, тука зеленчук малку ќе биде како дистан Пропршен. пропршен, Добре. да. Само Добро. бај компир ми е малку сомнителен, али кај ќофтињето малку ќе ми путер. Ајде. Нека не те вознемирува компирот, затоа што е компир само во полеснителна верзија. Малку ти за наша територија е А тоа е македонско производство. Знаеш ли тоа? Да, да. Тоа е се компир. прави- Да, да. А потеклото од компир од каде доаѓа? од Дали го научи тоа у школа? А? Франција мисли. Не. Не. Го нема долго време, да кажеме, во Европа. Не доаѓа од Европа, тоа доаѓа надвор од Европа. Има еден човек што отиде далеку да го земи тоа и да го врати во во Европа, пред Преку океански. океански, да, пред 500 години. И се вика Христоф Колумб. Христоф Колумб беше во Америка и во Америка ни донесе не само компири, ни донесе и домати, ни донесе и краставици, ни донесе пуно ствари. И пиперките доаѓаат од Јужна Америка. Све доаѓа од таму. Ништо не измислевме овде во Македонија, да кажеме. На времето на кралј Марко, што се јадеше? Немаше ни домат, немаше ни пиперки, немаше ни краставици, што се јадеше? Ни компири немаше. Дали се прашавте тоа? Што се јадеше тогаш? Па се јадеше пашканат, навистина моркови, такви ствари имаше. Имаше цвекло, кромит ми самоти имаше тогаш, прас, такви намирисни имавме. Ама пиперки, домат, компири, такви ствари дојдоа само околу 1490 година, 1500 година. И Христоф Колумб ни ги донесе. Значи Да. коренести производи се користиле. Точно така. Месо обавезно, ама се употребуваше повеќе тоа. Што ти треба? Фатка. Како викаш? Фаталка. Фаталка. Добро. Не го знам повеќе како штипка, ама фаталка, не го знаев тој збор. Ке ти биди полесно и со вако сакаш. Ова Шпага. ми се фана. Кромит. Само да ти кажам, ти остануваат уште 12 минути. Знам, ја. Аха. Не сакам да ти ставам притисок, ама мора Да убрзам. Охо, како само летна првите 8 минути.
никогаш не е лесно. 20 минути се многу и се малку. На вистина, сите мислат оти 20 минути може чудесни да се направат. Да, се прават. Ама треба да имаш искуство. Да. Многу современо време треба да се навикнуваме што повеќе и повеќе да ја подготвуваме храната за се побрз временски рок, така да емисијата баш има смисла. Точно така. Не, важно е да имаш, како да кажам, логика во све што го правиш. Да имаш, како да кажам, организација. Да се организираш. Затоа ти оставив 5 минути пред да почнеш, да знаеш како да се организираш. Ова е за риба. Да, ама оно требаше црвена. Имаш црвена, имаш зелена. Зелена за зеленчук, црвена за месо и ете така. Вуаля. Што ти треба? Кажи, збори, обавезно, тука сме за да ти помагаме, знаеш. Не сме тука за да те... Што ти треба? Кажи. Намалиш? Добро. Чекај. Ова. На тоа гором. Ете така, на 5 го ставив. Да. Окей. Полен да не изгоди. Ако ти треба лупала? Да, ќе ми треба. Побели. Не мора сите да ги употребиш, сите намирици да, ама не мора двете моркови да кажам, може само еден дел да го употребиш. Ова ти треба уште? Па, не. Не? Дајме малку место. Почна да мирише ставите ова, на путер, да. Да. Путерот за мене е најубавата наменица што го дава посебен мирис, посебен шмек на сите јадења. Ја навикнат сумот од дете да готвам со путер и крем фреш. Тоа ми е мене вау. Без тоа јадењето нема вкус. Да, има вкус. Навистина имаме, може да се готви со други намирици како он сака. Он ми кажува што тој обожава свинска маса. Да, тоа е малку потрадиционално, кога да кажеме од бабите и све тоа, они се навикнати да го работат тоа, кога го готват на тој начин. Поти тогаш путери све. Имаше ме повеќе како кајмак, да кажеме. Така, веројатно што сте биле во посета кај неговите роднини. Да. Дека може би го имаат како домашен продукт. Точно. Браво. Искавеца да оти, немаме ово, кажи го да јајце Нема веза, нема. Квалитетот на месото прави да не се двои. Да, гледам дека симпатично. Да. Чекова мокс. Супер. Уште 8,5 минути имаш. Полека. Сите викат за 20 минути се можем, али навистина. Предизвик е, голем предизвик. Ја ги сретнувам сега луѓе, ми кажуваат Марк, многу си строг, Марк, малку време му даваш на учесниците. Не малку време туку. Време Да. што Да. една порачка треба да излегне за 20 минути. Кога си у ресторан, кога клиентот, муштерите ти Наша порачуваат. коина, кога пита келнерот за колку може да биде, е 20 минути. Ете тоа, максимално што клиент може да Само чека. искрено Да. можем да кажем дека формата веќе што ја направих не ми се свиѓа, баш не е толку. Намерно направи потенкли за тоа што и он 20 минути тоа е мал период. Повеќе. Шпагла? Не брише, помиња под вода, ако сакаш. Имаш овде исто и свежи трепки, ако сакаш. Ќе искористиме сега. Добро. Сконцентриран максимално. Но што правиме со благиот компир кој толку многу те мачи? Океј, све ќе пропржи све. Јас сакам зеленчук така пропржен во тава. Во Азија 90% од зеленчукот е пропржен. Они употребуваат вок тава на јак огин, го пропржуваат само и е трскаво внатре. Го сакам јас така. И навистина за мене е најздрав начин на готвење зеленчук. Не знам дали се слагате со мене,
Ама навистина, така е највкусен, си ги држи сите вредности. И брзо оди. Све што не ти треба, ставај позади, за да не ти смета на работната маса. Да не забораваш што ти после ќе ти треба да го ставиш. Може. Све да е позади. Ова ти треба уште? Не, ова Не, ставај позади. Ете, така, овде. Вола, ставај. Да не ти смета. Прави си го Сега за сега работното мисля- место чисто. Картијата извадија, фрлија. Дека е се искористено. Ете така. Вади се. Пак ќе ти кажам, имаш жалфија, имаш босилек, Сега. имаш власец на располагање. Убаво е да се употреби за да се направи еден сос. Знаеш, од сите јадења, за мене и во француската кујна, барат сос. Розмарин дали има? Рузмарин свеж нема, имаш Барат. рузмарин сув. Така? Окей, оп, пази, да. Ке има вкус на розмарин, сигурно. Знам, малку претера. Лукче, имаш лук свеж, имаш лук во прав. Мора малку да се снега, Окей. малку ти... Ја мислам, ако сакаш така еден совет од мојата страна, малку жалфија. Знаеш како убав шмек дава жалфијата? Со плескавиците. Пробај. Вади само еден-два листови, ситно сецкано и додај го во сосот. Чисто така еден предлог. Малку во... Сакаш да го... Да. Тоа горно. Добро. Вака на 7? Може. Окей. Затоа што гледам дека сме кратки со Само време. да ти кажам, ти имаш уште 5 минути. Окей? Добро. Како ти кажав, жалфијата, еден-две листови, не треба многу, ти жалфијата е јака, се пред многу добар чај од жалфија, многу оди со јагнешкото, жалфија со јагнешко, преубава комбинација, со риба, имам неколку пати готвено, а навистина со месо дава посебен шмек. Познавате жалфија? Да. Да. Се употреба многу во Македонија, жалфијата? Па во македонската куња не, во помодерната, помодерната куња, да, во потрадиционалната мислам дека Окей. не. Знамо ти тоа и тоа расте во Македонија. Да. Има жалфија, има мајчина душица, има пуни свежи тревки во планините и све, што дават убав шмек, ама повеќе се употребат како чај. Да, но мајчината душица може би повеќе е застапена во куњите во Македонија отколку жалфијата. Има уште другото што смрека како се вика, тоа е многу го има и на водно овде. Го имам смрека, не знам како се вика точно. Така е црна. Жениево. Па мислам дека добро ја крстите. Да. Смрека, ете така. Тоа Да. преубаво вкус дава. Пази да не гори, а? Оти кој е црно, малку горе, знам. Не, кој е црно и изгорено. Така се кажува. А професорке? Знам. Знаеш? Многу сакам од почеток кога му кажувам нешто, знам. Добро? Знам. Све знаеш? Јас сум искрен, јас секогаш. А, па добро, супер. Ово може само да го исклучиме веќе. Добро, да се исклучи? Да. Исклучена е. Браво. Сега. 2 тањири. Да. Така ми беше напоменато. Добро. Мислиш што ти све е подпржено? Пропржено? А? Веќе благиот компир и морковица. Добро. Ги мешаш сега више благиот компир, а? Не. Сладо компир и морков, кои се сега? Не се познава. Ама убаво мириса, жалфијата. Жалфијата дава така посебен мирис и посебен шмек. Уште 2 минути и пол имаш. Добар си. Мислам Си во време? Јадењето баш нема да вели. Па јадењето е најважно. Јас искрен секош. Слободно. Ставај во лавабото. Ете така. Ова не е чисто. Мора и третото. Што? Па не е чисто подлогата. Не, добро е. Избриши се масата чиста да ти биде. Остави го Да. уште месото, имаш уште време. Нека се подпече. Ти гледам оти уште малку црвен внатре. Плескавица мора да биде печена медиум. Ова Јас го чисто. сакам медиум. Не треба да биде well done, да биде
многу јако печена, да останува малку, како да кажеме, црвена внатре, за да го држи тој мекност, како се кажа? Па мекост. Мекоста, ете така. Океј, кромит. Свеж, што ќе му направиш од тоа со кромитот? Сега. Направиш како на салата? Да, Малку оти оцек. сумелено. Пази, оти отворено е, да не ти течи премногу, оти може да... Сумелено доста иде. Добро. Имаш, ако сакаш, и овде и оригано. Не толку. Не? Вегета отворено. Да, еленката е отворена, слободно. Можеш. Добро. Лажица, може да си мешаш. Уште минута и 10 секунди. Добар е. Ке заврши на време. Вау. Знаеш што ти си во товие, како да кажам, единствени, што ќе завршат на време. До сега имавме многу учесници што тешко завршија за 20 минути. Јас Ама? плашам дека времето ќе ми истече од последна минута. Добро, си имаш уште 48 секунди. На време си. Да, јас сакав масата да ти види чиста, ама ајде. Заврши ги танирите и ќе чистиш масата. Океј? И сакам малку сос, ако може да ми направиш. Сос. А, сокот не го имаш во тавата. Што имаш во тавата? Имаш сок од месо. Да. Епа, може да го потребиш. Со лажица, да му ставаш малку на месото. Това Тук ги имам- фаше. Да, имаме на свекрва што ми го мене и ми го крсти тоа червиш. Червиш. Червиш, така се кажува по македонски червиш? А? Не сум сигурна. Да, тоа е порадовишки. Да, порадовишки. Порадовишки, да, червиш. Обавезно да има малку червиш на Завршивме. Браво. За жал не успех како што треба. Заврши за 20 минути. Тоа е најважно. Браво. Можеме да кажеме Успешно. успешно. Не, добро. А секогаш може и подобро. Да. Ама да кажеме со наминиците што ги имаше, го направи јадењето со сите наминици. Месото го направи, масата малку е извалкана, ама за кратко време се враќаме, одиме на оценка. Меѓу време ќе изчистиме малку и го направиме местото убав и продолжуваме. Драги гледачи, се враќаме сега за најубавиот дел. За нас ќе биде убав. Па може и не. Не знаеме. Може јадењето тешко ќе ни биде да го јадиме, ама мислам ти ни направи нешто убаво. Сега ќе оцениме. Ќе оцениме вкусот, презентација и размислувањето и имагинацијата што имаше. Повелете шеф Марк, се надевам дека ќе ви се допадне. Ајде. Има уште и професорка Ивана, нема само шеф Марк овде. Дојди тука до нас. Значи Ако имаше ресторан, сега едно прашање, како ќе ја викаше ова плескавица? Како ќе ја крстеше? па селска плескавица затоа што на брз начин, на креативен, малку може не креативен начин, али ќе стане селска плескавица затоа што има продукти што ги има од бавчите, од околностите, значи може да биде и домашно мелено месо, се гледа на добро квалитетно мелено месо затоа што самото правење се спојуваше добро и лепеше. И сега може да продолжиме со зеленчукот. Тоа е единствен зеленчук или едноставно мојот омилен начин на преработка на зеленчук. Сега за прв пат се сретнав со грил шпорачо, малку е ретко со нашите коњи да се најде, така да добро, ја лично сум задоволен од начинот на кој го преработам. Работиш повеќе на скара? Да, повеќе скара и повеќе печка. Добро. Тука имаме блак компир, тиквичка, морков, И модер патичка. модер патличен, да. У тавата прво ставаме малку маслина, зетин, а потоа додаваме путер и
Пото целото го динстаме, ја лично би го динстал со алкохол у друга поволност, бидејќи тука емисија мислам дека треба да биде забранен алкохол како. Не е забрането, ама не го ставам, оти има и како да кажам, и малолетни, Да. и не употребам алкохол Да. за сите. Да биде исто за сите. Нема алкохол, Да. нема алкохол. Тоа е тоа. Така да. И го зачинуваме тука со лукопрах, розмарин и жалфија. Жалфијата ми се за прв пат ја сретнувам и ми се мирисот стварно ми е пресимпатичен. И тука мини како салатичка го изработивме остатокот од кромидото пола делче, со што народски или селски кромидарник у секој ресторант кај нас, нашиот крај, и јас сум од Кочани и карактеристично тоа, кромидарник кој е со малку вегета, оцет, зејтин и се зачинува, потоа се служи на декорација. Обично ја го користам по земјениот, јас сакам традиционалната кујна и малку гледам секој чинијата да ми биде традиционална. Иначе заборавив да напоменам дека у зачинувањето на меленото месо само додадов малку лукопрах, брашно малку за да стегне. Сега повеќе на нас ни треба за да направиме како припрема за домашни услови, подобро да се стави јајце и да се стави презла и место да одстои барем саат до 2. Океј. Добра презентација. Да, единствен до сега што ми направи таква презентација. Да, браво. Андреј навистина ме воодушеви со начинот на презентација. Може да се вратиш во кујната. Ќе ми биде да продолжам понатаму со вас. Фала ти многу. Ние сега ќе пробаме, ќе оценуваме. Ајде професорке. Мислам, задачата ни е тука. Мора, месото е пржен. Е вкусен, малку сол фали, ама тоа... Солот се додава. Жалфијата му дава посебен шмек. Како ти кажав, убав совет беше жалфијата. Ова имаме сладок компир. Да. Варен е? Да. Пржен е, оти не е варен, пржен е. Месото е таман прозрачен. Све што ни направи тука е многу едноставно за тебе, ама не знам дали домакинките дома готват на тој начин. Супер е, вкусно и не очекував да биде толку вкусно. Оти кога го работеше тоа, ми скажам, чекај, трема, све тоа, како ќе го направи, ќе го утне, тоа. Изненаден, Што мислите, професорка? Ја многу зборам, оти не ве слушам, имате многу тивок глас. Малку недостига сол, значи во сол, да. Но сепак нели солот е според вкусот и потребата на гостинот, така да не е некоја замрка, да кажем, може се додава, да се додава, да. Ми се допаѓа, значи, ми се допаѓа нели што низ плескавицата ја обои малку со црвен кромити, жалфија и даде нели малку зелениво. Во кај делот кај розмаринот исто ми се допаѓа што е забележителен во декорацијата, во зеленчукот. Точно. Ајде. Оценка за вкус? Одиме? Ајде. Ја мислам ова е 1, 2, 3, 4, 5. Океј? Вкусот можеше поубаво, а можеше и полошо. Да бидеме искрени. Јас давам тројка, оти навистина вкусот можеше да биде подобар, ама не беше лош. Тројка е за мене средина, што вреди да се даде. Ајде, Ивана. Јас на почеток малку ти ја покажав оценката, после додека реализирав на која страна треба да ја свртам латката. Исто го поддржувам шеф Марк, јас ти давам оцена 3 за вкус. Значи, ова е сметам нели добар, значи оценка од добар па нагоре и те мотивирам да продолжиш понатака. Океј. Една оценка дадена. Одиме сега за имагинацијата. Можеме да кажеме за имагинацијата, да го направиш, успе да направиш нешто што ти беше измислено од почеток. Ја ти давам 4 за тоа.
Професор, о, Јас ти давам 3. малку построго од мене, а? Професорке? Па тебе те искарале Добро. дека Добро. треба да бидеш малку по... Јас сум по-лабавен, па многу ги сакам По-лабавен, младите и да. светова, на вистина, па годините прават филозофија и светова, малку ме прават да бидам малку по-лабавен, ама ајде, имам Така е. Така е. Од мене имаш 3. Јас така накратко како забелешка заради имагинацијата можам да додадам дека сладкиот компир и морковот имаат иста боја. Веројатно требаше малку барем во димензијата на сеткањето да се разликуваат што е сладок компир, што е морков, исто така и нели кај тиквицата и кај модриот домат, но во ред тие сепак се разликуваат по бојата. Околу главното месо, мислам дека можеше, значи, да нели да ја средиш малку чинијата, во чинијата има малку протечено крв, што нели кај секој гостин кога ќе му го сервирате, не знаеш каква реакција може да предизвика. Месото е супер испечено, таман. не е значи живо, Ни сув. но да, ниту суво, ниту живо, но ете, тоа е една моја мала забелешка и поради тоа имаше една оценка помалку од Марко. презентација, на вистина презентација беше малку премногу, да кажеме, едноставно. Да. Што мислите, професорке? Мислам дека за неговите години за ресторанот во кој работи, побарувачката и понудата, сепак нели он не е главен готвач, туку е помошник готвач, па ги прати инструкциите од главните готвачи. Мислам дека е во ред и го мотивирам да продолжи со неговата практична настава во по-модерни ресторани, каде нели малку повеќе ќе научи околу декорации и околу имагинацијата Точно. на... Океј, можеме да кажеме презентација исто одиме во средина, ја давам тројка. Сега професорка дава еден повеќе од мене. Ја бев построг, сега е... Да. Значи, да избалансираме за 20 минути со состојките кои ги имаше и во предвид го земам тоа дека ти беше прво представништво пред камери, пред емисија, имаше малку трема и поради тоа ти давам број 4, затоа што верувам според објаснувањето, според тоа што си имал замисла и според начинот на кој ни го презентираше и објасни, мислам дека заслужуваш 4. Браво! Епа, мислам ти на крај се добри оценки. Ете, ќе го направиме рачунот на крај. Мислам ти можеш да се вратиш со нас. Време е за сега, па ни направи убав поклон. малку медиум беше. Ни направи убав поклон со јадењето. Има поклони од нашите пријатели за тебе. Ете, професорке ќе дај еден, јас ќе дам другиот. Поверете. Ете, од президент ќе имаш овде сирење, имаш, како да кажам, јогурт, имаш павлака, президент, обавезно на маса, која се готви без президент, не оди. А вас, имате кристал? Мислам од другата страна, ете така. Кристал имаме зејтин, имаме тан, имаме пуно ствари. Мојот омилен бренд тан и танел од кристал. Шеф Марк, како вие што имахте подароци, примите гостопримливо, така да и јас за вас имам подароци. Фала многу, ќе се заблагодариме до градначалникот, до бизнесмените од Зрновци. Лично од Зрновци до Скопје, па и да избереш продукти како што имаш ти желба не е едноставно и финансиски немотно. Се разбира, не е секојаш лесно. Така да поздрав на нив. Ова е зрновски ориз од нашата фабрика. Кочен ориз од Зрновци, кочани Македонија. Гледа интересно. Браво. Прв пат го гледам. Би ја исто. Да. А многу го сакам кочанското ориз, на вистина. Извоз за Турција, така само за специјални гости го преработат. Со они го продават во Турција само. Да. Океј. А ова е едно совршено вино од винаријата Друм, која оди на доста добри такмичења. Добро, тоа е од регионот од Зрновци? Од Дегобрашта, близко до Зрновци, едно 20 километри, така да исто има доста квалитетни вина. Фала ти за ова, фала ти што дојде
Ја мислам ти направивме преубава емисија, си беше тој специфичен Андреј од Зрновци. Мислам ти сега е време на гледачите полека да гласат за тебе. Они ќе дават сега оценка од 1 до 10. Дали им се допаѓаше, дали не, они ќе кажат. Пријавете се на Инстаграм, пријавете се преку имејл на m.dejong@mi.com. Ќе бидете дел од нашата емисија. И професорката може ќе биде тука, може ќе има друг, ама професорката е со мене за неколку емисии ќе бидеме тука за вас. Океј? Поздрав до сите и се гледаме наредната недела со нов млад талент. Професорке, Поздрав до Андреј. сите. Поздрав до сите. Чао, чао.